Со комичната опера, така прават сите, од Моцарт, во продукција на македонската опера и балет, се отвори 23-тото издание на фестивалот на класична музика Интерфест Битола. Режисер на операта во два чина е Цветан Стојановски, а диригент Саша Николовски Гјумар. Оперскиот првенец Стојановски, овој пат како режисер, искажа задоволство што работел со млади солисти кои, како што рече, му давале голема енергија. Милица Шперович Рибарски, уметнички директор на фестивалот, истакна дека Интерфест негова долгогодишна соработка со ансамблите на македонската опера и балет и дека битолската културна јавност со нагласено внимание го очекуваше гостувањето и премиерната изведба на Моцартовата комична опера. Во така прават сите, покрај Стојановски и Гјумар, настапуваат повеќе битолчани и тоа како дел од оркестарот, како и солистката Билјана Трајковска и сценографот Зоран Николовски. Интерфест е исклучителен фестивал затоа што негова само класична музика од барок до модерна и оваа година ќе има мајсторски школи. Милица Шперович Рибарски информираше и дека на 23-тото издание на фестивалот годинава ќе настапат бројни репродуктивни уметници од земјава и странство. Уметничкиот директор на македонската опера и балет Ѓорги Цуцковски, кој беше присутен на самата премиера во Битола, на пресот по повод истата, истакна дека постановката е дел од активностите по повод 20 години дипломатски односи помеѓу Македонија и Австрија. Идејата на МОП е да дава постојана можност за афирмација на млади и потенцијални оперски таленти, па така тие се појавија на сцената и одлично се снајдео во улогата на ликовите од Моцартовата комична опера. Моцарт ова дело го напишал при крајот на својот живот во соработка со либретистот Лоренцо Дел Понте. Така прават сите ќе биде изведена на 4 октомври во македонската опера и балет во Скопје, а на 7 октомври во Тетово. Вечер програмата на Интерфест продолжува со концертот на пианистката Марија Гьошевска во завод и музеј со почеток од 20 часот. Викендов љубителите на класичната музика ќе имаат можност да уживаат во концертот на Александро Кроста и Надија Теста од Италија, а во рамките на Интерфест ќе биде изведена и представата Иванов од Битолски народен театар во режија на Александар Баргман. Фестивалот ќе трае до 12 октомври.